Е, добро е што ги зедовме овие украси. И на Нова година ќе ги ставиме. А, ќе ги закачиме, душо. Добро направи. Абе, што да му купиме на девојчево, Ферит? Не знам, душо, да и најдеме нов зет, затоа што јас уште малку ќе одам на оној свет. Ете, готово. Да и земеме гитара? Абе, како? Каква гитара, ние да и дадеме пари, па таа нека си купи што сака. Мислам дека тоа е најпаметно. Е, како може така, бе, Ферит? А, ми текна. Вакви едни панталони да и земеме, а? Што велиш? Ферит? Ферит? Ферит, ме слушаш ли? Каде гледаш? Кај гледам бе? Не можам да гледам. Погледни ме в лице. Не можам. Не можеш нормално. Срамота бе, барем да гледаш, ама да не те видат. Душо, леле, вратот, а леле. Ако ти е, Господ гледа, ете. А те молам, не се глупирај, те молам, какво гледање? Не ме обвинувај така, а вратот, нели се испоти? Ај, го искриви вратот за да ја видиш девојката, бе. Абе, не гледам во ниедна девојка, јас на таа страна и вратот. Петер, Ау. Петер. Љубов, Љубов, Љубов. Е, па торта направив бе, ќерко, зошто требаше и колачи? Ај, па Џерен ги сака овие? Само Џерен ли ги сака? И Огус се дави. Ама јас ги направив затоа што Џерен ги сака. Добро што си ги направила. Нека види што загубил, добро што ги направи. Да, баш така треба. Господ да те казни, Ферит. Боже, Господе, што ти? Немој да ми велиш, душо. Што се случува тука, бе? Ајде, раскажи што се случи. Дадо, ништо не се случи. Ми се укочи вратот, ете тоа. А, зашто ти се укочи вратот? Ајде и тоа раскажи го. Па, од сабајле ме болеше и кога се свртев, вака и крцна нешто тука и еве сега, гледај како. Е, секако. Е, кога гледа долго, ама долго во девојки, еве вака, Господ го здрви и го остави така. Душо, бе, не ме обвинувај така. Не ми вели душо, Ферит. Госпоѓо докторке, попусто ме обвинувате, напразно. Вие како доктор, нели, дадовте завет. Па, нели треба сега да ме прегледате? Еве, прегледајте ме. А, во право си. Да те прегледам. Те боли ли, душо? А, види, да, малку. Вака? А, така. Баш вака? А, така ме боли, да. И така, добро. Малку? А сега те боли? А вака? Боли, боли, боли. А сега? Нека боли, нека боли, ќе ти помине. Ај, Господ да не те казни. Абе, ти имаш на злато, зошто се однесуваш така, ко неа, луд ли си ти, бе? Дадо, ма со кое право вака сите се однесувате? Велам дека ништо не направив, Боже Господе. Па ти, нели ти си адвокат, кажи, правено ли е ова? А еве, објасни ми. Мене не ме мешај, Ферит. Види вамо, сега ќе ти извршам една незаконска егзекуција. Пред јас да те истерам тебе, ти брзо излегувај. Ајде, и не се враќај дури не ѝ помине нервозата на Дамла. Оди! Ај да ти се искриви вратот, Ферит, и ти си машко. Сите сте исти, сите. Што да правам бе сега? Од каде јас да знам? Кај сакаш оди, ајде. Оди, оди, во продавницата оди. Можеби и девојката ти е таму, аха. Ама, што да правам сега, па? Јас да одам на чист воздух, а?